фудбалерите на Силекс не успеа повторпат за 20 дена да го совладаат Вардар и да го направат шампионатот тогре неизвесен. Вардарци, поучени од лошото искуство, одиграа далеку поангажирано и поведоа со евроголот на Филипе во 22-та минута. Кратовци израмни во 47-та минута, откако Иванов со глава го матираше Пачовски. Конечите 1:2 ги постави нововлезениот Керан во 63-та минута. На триумфот на Вардарци Црна дамка фрла тенденциозното судење на главниот судија Стојанче Стојанов. Од таборот на Кратовци се гневни на Штипјанецот, кој во две ситуации директно влијаеше врз резултатот. Имено, на слободниот удар по кој Филипе донесе водство за Вардар, му предходеше фаул во напад од Хамбарджумјан, кој Стојанов го преиначи во слободен удар за Вардар. Ако го задржеше истиот критериум на досудување прекршоци, Стојанов можеше без грижа на совест да покаже на белата точка за Силекс, откако Спировски го собори Пановски во 16-ти. По овие одлуки на Стојанов, Кратовци се прашуваат дали на Вардар му е необходна судиска помош за освојување на титулата.